Posebno važno go smatram, znači go računam i predlog na pojačuvanje na predvidljivite procesi koji su dobro planiranje i jasno postavljanje na uslovite. A verovatno novata metodologija zajedno sa novite ocjeni na Evropskata komisija за реформските напори на Северна Македонија и Албанија ќе овозможат да Европското вјече во март ова година донесе одлука за отварање на преговорите со тие две држави. Тука сме на иста линија дека доколку нешто поголемо не се случи за да се помести содржината на таа методологија и после можното објавување на новиот дополнителен прогрес извештај за државата, очекуваме да бидат исполнети сите предуслови да во самитите во март, токму под председателство на Хрватска, Европскиот совет да донесе одлука за започнување на преговори со Република Северна Македонија. Содржински документот представува одлична основа да се обезбеди еден строг, политички контролиран, но и фер процес на преговори, побрз и поефикасен процес за добрите кандидати, односно за земјите кои што се спремни, но поспор и потежок за послабите кандидати, а ние претендираме да бидеме добри кандидати, но и влегуваме во овој процес со 30% транспонирано АКИ веќе во нашето законодавство. Како земја која што долго време чекаше, ние се разбира дека немаме интерес да бидеме лош студент или да бидеме земја што ќе оди назад. И во таа смисла имаме намера да ги искористиме сите бенефиции што ги нуди новата методологија, штом ќе биде, се разбира, усвоена. Ќе работиме многу блиску со Загреб, да имаме конечно еден пробив во март, и ќе дадеме се од себе и на хрватските домаќини да им помогнеме Загребскиот самит на Европската Унија со нашиот регион да биде голем успех.